Улогата на така наречениот човечки капитал во рамки на иницијативата за меѓународен економски развој, еден појас еден пат, во фокусот на третата меѓународна конференција на Кина и земјите од Централна и Источна Европа, кој се одржа во Охрид. На конференцијата присуствуваа представници од 15 држави од 4 континенти. На отворањето на конференцијата председателот Ѓорге Иванов истакна дека Македонија поради позитивното искуство од минатото сака да биде дел од новиот пат на свилата, заради што ја поддржува Кина ската иницијатива, за која оцени дека придонесува кон мирот, просперитетот, отвореност, иновацијата и поврзувањето меѓу цивилизациите. Оваа иницијатива за нас е многу важна, бидејќи и онаму каде што нема патишта, таму нема трговија, додаде Иванов. Инфраструктурните проекти во рамките на еден пат, еден појас ќе има возможат на државите од Централна, Источна и Југоисточна Европа да бидат меѓусебно цврсто поврзани, со што ќе се зголеми компетитивноста на економиите од регионот за странски инвестиции. Тоа неповратно ќе промени географијата на регионот, ќе ги брише предрасудите и поделбите, ќе ја унапредува соработката и ќе ја гради европската иднина сите држави во регионот. Еден пат, еден појас е комплементарна на европскиот проект за слободен проток на луѓе, стоки, услуги и капитал, бидејќи конечно ќе отвори ново просперитетно поглавје за нашиот регион. Амбасадорката на Кина во Македонија, Лин Лисиен, истакна дека со улогата на човечкиот капитал во оваа иницијатива најдобро се представени увидите на сите научници овде, потенцирајќи дека вкупната инвестиција на Кина во земјите вклучени во оваа иницијатива достигнува повеќе од 50 милиарди долари. Во мај оваа година на одржаниот форум повеќе од 270 договори за соработка биле подпишани. Во Централна и Источна Европа, во идните години што доаѓаат, во духот на меѓусебна придобивка и ситуација која што ќе биде добра за сите, отвореността и инклузивноста, Кина и земјите од Централна и Источна Европа ќе ја зајакнат практичната соработка во неколку полиња, целосно спојувајќи ја соработката 16+1 со создавањето на иницијативата Појас и пат, односно ќе има сеопфатно спојување на 16+1 соработката со сеопфатно стратегиско партнерство помеѓу Кина и ЕУ. Инаку во ноември ќе биде одржан шестиот самит на Кина и земјите од Централна и Источна Европа во Будимпешта, каде ќе биде представен нацртот за идната соработка на земјите.